Косово го одбележа Меѓународниот ден на децата со широк спектар на активности на плоштадите на главниот град. Денеска децата можеа да изберат меѓу обуки за миење на забите до учество во различни уметности и занаетчиство. Тие исто така можеа да учествуваат на масовни сесии за читање, организирани од страна на Фондот за деца на Обединетите нации, а жителите беа охрабрени да донираат книги. Според УНИЦЕФ, околу 56 проценти од децата на Косово под 5-годишна возраст никогаш дома немале книга. И во Грузија беше одбележан Меѓународниот ден на децата со фестивал во парк во главниот град Тбилиси, каде се одржуваше шоу со магии заедно со прикази на детски играчки и украси изработени од страна на занаетчии. Децата можеа да пробаат и бомбони од памук. Околу 400 мигранти и бегалци во Србија ги користеа услугите во првиот ден на новиот центар за помош во Белград. Невладините организации го отворија просторот, а претходниот беше урнат во април за да се направи простор за контроверзниот проект Белград на вода. Мигрантите во центарот доаѓаат од Авганистан, Пакистан, Сирија и од други земји. Тие добија облека, храна, медицинска и психолошка помош, како и помош за нивните деца.